На вчерашната седница на Советот на Обштина Битола до градоначалникот беше поставено и советничко прашање за концесионерот на новиот пазар, фирмата Полимер. Од опозицијата вела дека фирмата оди во стечај, што било објавено и во службен весник. Вела дека уште од втората седница на овој состав на Советот алармирале за состојбата на оваа фирма, а сега се покажало дека се во право. Не беа доволни ниту документите кои што ги доставивме, во кои убаво се гледа дека склучената концесија помеѓу Полимер е од една страна, меѓутоа на плаќањето на оние кои што имаат тезги во пазарот се врши исплаќање на друга фирма. Не убедувавте дека тоа е легално, дека тоа е законски, дека така треба, дека постои меѓусебен договор. Мислам, односно и вие самите знаете дека не удостоивте со точен одговор. Илиевска вели дека заслужуваат да знаат како ќе функционира новиот пазар од сега па натаму. Последно известување, значи денес, не знам, најверојатно го немате видено или го имате видено, меѓутоа никој не го изнесе до сега, на 14.11.2013 година во службен весник излезе решение од Основен суд Битола, со кое се започнува стечена постапка за фирмата Полимер, која е концесионер на новиот пазар. Дали и тоа не е точно, дали и со тоа продолжува концесијата на фирмата Полимер и дали на таков начин треба да се врши концесијата која што според закон треба да се прекине. Градоначалникот вели дека ги разгледале сите анализи и направиле контроли, притоа покажувајќи го известувањето кое го добија од Полимер. Не е коректно да искажувате поголема грижа од оние кои што во најмала рака се барем реално колку вас загрижени. Ево документот за кој што пак ништо не знаевте и не бевте информирани. Концесионерот сам предлага да го раскиниме договорот затоа што има одредени проблеми во своето работење и со измената на законите не може да ги исплатува договори. Бидејќи не сака да прави финансиски долгови, јас се разбира нивното инвестување го прифаќам и со денешен датум, бидејќи ова го подготвувавме период на назад со директорот на јавното предпријатие Пазари, значи со интервентна мерка сето тоа ќе го префрлам на јавното комунално предпријатие Пазари, времено се разбира, за да немаме застој, а потоа ќе побараме од Советот да донесе одлука онака како што ќе цели. Талески вели дека сега во овие услови со оваква организација на јавното предпријатие Пазари ќе бидат во можност да управуваат и со горниот пазар. Мислам дека ќе направиме договори и за имотот кој што веќе е таму, така што оваа ситуација малку задоснето ни ја кажувате, а онај првиот пат, ако се повикувате на првиот пат, со тогашните аргументи апсолутно не стои затоа што сето тоа што кажавте во тој момент не беше така. Значи концесионерот не направи извештај, имавме средби во кои што во тој период човекот можеше одговорно според договорот да ги завршува своите обврски. Бидејќи тој веќе не е во можност, така што оваа ситуација ја користам да ви информирам дека тој договор ние ќе го раскиниме и едноставно ќе продолжиме онака како што ќе цениме дека е најдобро. Веќе директорот на пазари е задолжен изминатава седмица и повеќе можеби две да смисли начин како сето тоа ќе го организира и ние ќе го задолжиме со посебен договор и се разбира во договор со постоечката фирма досега како понатаму ќе ги организираме сите активности во горниот пазар. Полимер е концесионер на новиот пазар веќе 5 години, а концесијата според договорот беше 10 години плюс 5.